како дел од специјален проект селекторот на Италија Чезаре Прандели, голманот Джан Луиџи Буфон и напаѓачот Марио Балотели го посетија затворот во Фиренца. Тие разговараа со затворениците и одговараа на нивните прашања. Имаа топол пречек од затворениците кои едноставно им се нафрлија, особено на Балотели. Кога ме замолија да дојдам тука, се согласив без да размислувам. Момци, не се откажувајте. Секој добива можност за подобар живот, изјавил Балотели. Кога ќе излезете од тука, повторно ќе може да управувате сами со својот живот. Тогаш сето она што е околу вас, ќе го цените многу повеќе, им порачал на затворениците Джан Луиџи Буфон.